Младиот пливач Методе Георгиев нижи големи успеси во овој спорт како на домашната, така и на меѓународната сцена. Георгиев 8 години веќе активно тренира, започнал на својот 11-годишна возраст. Започнал во штипскиот клуб Челични, а потоа продолжил со тренирање во Скопје. Јас тренирам пливање веќе 8 години. Започнав од 11 години. Кај мојот матичен клуб Челични, мојот тренер и ментор Јакимовски Мирко. Но поради тоа што нема услови, морав да се префрлам во Скопје, таму да продолжам со пливањето во пливачкиот клуб Октопод, кај тренерот Владислав Арнудовски, кој исто така е заслужен за мојот успех. Голем поздрав и до него. Младиот пливач веќе има настапувано на повеќе маратони, а сега се подготвува за настап на меѓународниот пливачки митинг во Подгорица, Црна Гора, а потоа следуваат и други домашни натпревари. Веќе сум настапувал на многу натпревари, маратони, а сега се спремам за натпреварот во Подгорица, кој ќе се одржи на 13 и 14 јули, каде што ќе настапуваат повеќе од 250 пливачи. Исто така ќе учествувам и на натпреварот по далечинско пливање во Охрид на 2 август и потоа ќе продолжам со да учествувам на летните натпревари во Македонија. Во својата кариера има освоено повеќе медали и има постигнато големи успеси како во Македонија, така и во странство. Па, најзначајни успеси во мојата кариера се стекнати на маратоните во Велес, таму имам освоени први, втори места, исто така на Илинденскиот маратон во Охрид, исто така и на Преспанскиот маратон, Велешкиот маратон. Потоа имам учествувано и добивано многу медали, награди на натпревари во Србија, Бугарија, Македонија и пошироко. Голем успех во силна конкуренција Георгиев забележи на меѓународниот пливачки митинг во Бања Лука. Конкуренцијата во Бања Лука беше многу голема, така што ми е драго и ми е чест, бидејќи го освоив второто место во мојата дисциплина 200 метри делфин, и тоа ме мотивира за повеќе напор да вложувам во пливањето. Најчесто настапувам на дисциплините на делфин, на 100 метри и 200 метри. Штипјанецот за овој натпревар се подготвува со по два тренинга на ден, со цел да биде во потребната форма. Јас најчесто тренирам сега за овие натпревари по два пати на ден, исто така и вежбам освен пливање. Тоа го правам континуирано, без престан, бидејќи тоа е клучот и клучот за успехот, за постигнување на први и втори места. Георгиев вели дека во Македонија нема многу добри услови за овој спорт, бидејќи, како што вели, затворени базени има само во Скопје, Куманово и Струга. Во Македонија моментално немаме баш најдобри услови. Покриени базени имаме само во Скопје, Куманово, Струга, додека во другите градови имаме само отворени, кои се достапни само во летните периоди, така што овој спорт најмногу е развиен во Скопје и јас таму тренирам. И бидејќи таму тренирам, затоа имам и добри резултати. Георгиев сега со фокусот е за меѓународните натпревари во Црна Гора, кои ќе се одржат на 13 и 14 јули.